Името на Никола Карев да се врати во македонската химна бараат неговите потомци. Барањето за првпат гласно го кажаа 113 години по неговата смрт. Во химната порано се пееше Гоце Делчев, Питу Гули, Карев, Даме Сандански. Неколку години од химната е исфрлен Никола Карев, нашиот дедо. Сакаме да знаеме по која основа и дали заслуга е исфрлен, барам да ни одговори некој историчар од нашата држава. И оваа година на Свиланово, местото каде Карев беше убиен во 1905 година, Македонија му оддаде почит на првиот претседател на Крушевската република. 113 години по неговата смрт, на местото каде го положил својот живот во заседа од турската војска, се поклонуваме на неговата пожртвуваност и посветеност на идеите за слободна Македонија. Изградбата на ова спомен обележје е од особено значење за чување на историјата, а се надевам во иднина ќе прерасне и во едно туристичко и излетничко место. Да го одбележуваме овој ден како уште една причина за борба која ја водиме и ден денес, а тоа беше борба за слобода, живот и соживот. Свиланово е тромеѓе меѓу Кочани, Чешиново, Облешево и Пробиштип. Намерата на општините, но и државата е во иднина овој локалитет дополнително да се промовира. Сведоци сме дека преку реализација на овој проект, покрај тоа што се обезбеди достојно и заслужено спомен обележје на местото на загинување на Никола Карев, се создаде и пристојно одморалиште во прекрасниот осоговски планински амбиент. Инаку, изградбата на спомено обележје посветено на Никола Карев беше еден од проектите на ИПР кои се реализираа со средства од Бирото за рамномерен регионален развој. За овој проект од буџетот на Бирото за регионален рамномерен развој и Министерството за локална самоуправа се одвоени 5 милиони 440 илјади денари преку програмата за развој на планските региони. Спомен обележјето посветено на Карев е на површина од 460 метри квадратни, а колината ќе биде уредена со три настрешници. Комплексот ќе содржи четири амфитеатрални реда поставени кон југ во правец на самиот споменик. Во центарот на комплексот се планира да биде сместена и досегашната спомен плоча, а од истата источна страна има седум паркинг места.